Власта не ја губи надежта и покрај најавите на бугарската страна дека нема да го сменат нивниот став во однос на Македонија. Првиот вице-премиер Артан Груби вели дека постои француска иницијатива за решавање на спорот меѓу Македонија и Бугарија. Одговорите на сите барања на Бугарија се испратени од наша страна и кај нас постои готовност за компромис кој е достоен за нашата земја, рече тој. Неќе ми дорзувар ташмо прѓиѓет дај та гјиста чрштија че кај гритур Бугарија на форма ма конструктивата мунчме, а де пресим че авторитетите реја, президенти Радев, Чеверија е ре, ти часет, диалогот, би ктуре чрштијаве на манир конструктива де та арим ње ујдије циля до на хап руган дред башкимите европјан, по кад вртет че ка иницијативе де франчезе пър ту улур на тавалин де прти те калуар те гјитха далимет на манир че на мојте ашум та вити 2021 на филим до тот на прамвер та мбаат едхе конференца е пар ндрчеверитаре. Бугарскиот технички премиер Стефан Јане во одговор на пратеничко прашање го повтори ставот на владата, дека нема промени во однос на позицијата кон Македонија и почетокот на преговорите. Тој рече дека од македонска страна не се почитува договорот за добрососедство, а дека преговорите може да продолжат само по 5+1 точките. Нема промена во продолжатската позиција. Нема нешто което обществеността да не знае. Прочитаме вчера на Министерски съвет, приехме позиција на Лобовското правителство, което ще бъде представено на Съвет общи въпроси в следващата седмица в Брюксел. Позицията Лобовска, която многократно е не само декларирана, но и коментирана, е известна, публична е, с така наречените пред плюс една точки. Това е, да кажем, схемата, по която могат да продължат разговорите. За бугарската позиција кон Македонија говори и последната анкета спроведена од Галуп, според која мнозинството од 71% од бугарските граѓани смета дека за земјава да добие зелено светло за старт на преговорите за членство, мора најпрво да ги реши прашањата со Бугарија. Инаку денеска продолжи со работа и мешовитата македонско-бугарска комисија за историски и образовни прашања, која поради пандемијата со коронавирусот со станокот го одржа онлайн. Засега нема информации од исходот од оваа средба, но пред неколку дена, бугарскиот историчар Ангел Димитров обвини дека македонската страна не била конструктивна во преговорите и дека тие биле заглавени во 10-тиот и 11-тиот век во времето на цар Самуил и дека воопшто нема разговори околу заедничкото чествување на Гоце Делчев.